Динеска доаѓаме со еден подарок до нашиот градоначалник, подарок бублик на барање. Итно да се донесе закон за водно социјал ревитализација на парк Шумата, а во неговата изработка да учествуваат граѓанските здруженија. Ова е едно од жилбите спакувани во новогодишното пакетче адресирано до скопскиот градоначалник Петре Шилигов од активисти да го сакам водно. Ревносните бранители на планината кои со месеци со жив штит ја бранеа, дебатираа и бескомпромисно бараа да запре изградбата на гасоводот. Од Шилигов бараа да стави крај на безочното уништување и да се заштити белодробната оаза во време кога отровниот воздух во Скопје го скратува животниот век на граѓаните. За време на изработката на законот за водно, Министерството за животна средина да издаде привремен заштитен статус на водно како би се оневозможила понатамошна узурпација на парк Шумата. Јасно дефинирање на границите на парк Шума водно и обележување на истите. Да се приспита постапката за Сончев град и патот до Сончев град и да се изнајде решение за облажување и санација на штетата предизвикана од тој проект. Веќе е најавена странска помош за реализација на истото, а јавно изјавуваме дека со ова сме спремни да земеме активно учество. Шилигов рече дека жали што не бил во можност поради други активности и лично да ги прими активистите, но дека дополнително ќе ги разгледа нивната барања. Тој потсети дека ставот за изградбата на гасоводот низ водно е непроменет. Барања кои што се денеска пристигнати, ќе ги разгледам дополнително, воколку можеме нешто да сториме и воколку е барањето во рамките на она што како рута го имаме зацртано за проаѓање на гасоводот, со радост ќе може да излеземе во пресрет. Од иницијативата го сакам водно бараат и да се лоцираат, мапираат и исчистат сите депонии формирани во парк Шумата. Јасно да се дефинираат границите на водно и да се обележат, а кулата на ЕК да се обслужува само со жичарата и собствено возило за достава, односно да нема можност за транспорт до самиот врв. Меѓу нивните барања е да се реши статусот на одредени градби во рамките на парк Шумата кои се започнати и никогаш довршени, како што се детските одмаралишта и домот на Петете, кои стојат со години и не функционираат. Активистите нагласија дека и понатаму ја продолжуваат битката да не поминува гасоводната траса низ водно, за која, како што рекоа, се гради со многу недостатоци и законски нерегуларности.